Предстои ново ниво на дигитална трансформација, а фамозниот балансер и вработувањето по етички клуч заминуваат, најави министерот Стефан Андоновски, потенцирајќи ги клучните моменти во оваа фаза. Ќе ставиме крај на изборот прво да бидете некој етникум, а после професионалец во собствената област, квалитет и образование пред избор на етничка припадност. Дали со ова балансерот заминува? Како што кажавме во предизборијето, укинувањето на балансерот ќе оди во фази. Ова е првата фаза, да се вратиме на законските основи на пописот од 2021 година, а потоа со закон и промена на методологијата ќе одиме кон целосно укинување на алатката балансер, при што целосно ќе се почитува темелната вредност на уставот, соодветна и правична застапеност на етничките заедници. Друг главен предизвик е сајбер безбедноста и дигиталната борба против корупцијата. Во однос на стратегијата за сајбер безбедност би сакал да ви уверам дека сајбер безбедноста ќе биде на врвот на нашите обврски, затоа што таа е основата на која градиме доверба во нашите системи и ја штитиме приватноста и на нашите граѓани, но сајбер безбедност е и клучен чувар на се што ќе изградиме во иднина и ќе биде приоритетна инвестиција. Освен да градиме силна инфраструктура и да вложуваме во професионални човечки капацитети. Паралелно со сите овие процеси ќе се работи во насока на надградба и максимална искористеност на националната платформа за интероперабилност, развој на националниот портал за електронски услуги, како што спомнав, и развој и употреба на електронски услуги за граѓаните. Дигитализацијата не е избор, таа е неминовност и таа е нешто кое што ќе не следи во иднина. И затоа сме силно мотивирани да искорениме корупцијата токму со помош на дигитализацијата. Андоновски најави вкупно 20 нови дигитални услуги за граѓаните и компаниите за наредниот период, потенцирајќи дека дигитализацијата мора да се случува што побрзо и помасивно.